Катанец и заклучени врати утринава на бугарскиот клуб „Ванчо Михајлов“ во Битола. На улицата во некогашното еврејско мало, на дофат од широк сокак, раздвиженост само од поранобудните битолчани, додека од членовите на клубот ни трага ни глас. Ваква беше денешната слика пред клубот кој помпезно беше отворен пред само 11 месеци, а веќе вчера беше избришан од Централниот регистар на Република Македонија. Ова откако минатата недела министерот за правда Кренар Лога го потпиша решението со кое се одби барањето ова бугарско здружение да го користи името на контроверзниот близок соработник на фашистите Ванчо Михајлов, а по измените на Законот за здруженија и фондации донесени пред 4 месеци во називот да не можат да се користат имиња на личности што се поврзуваат со национална, етничка нетрпеливост, геноцид или поддршка на нацизам и фашизам. Битолчани задоволни од ваквиот развој на настаните. Велат, фаталната грешка била направена уште кога се дозволило да се отвори овој клуб под таков назив, ама дека и сега не било доцна да се реагира за тој да биде трајно избришан. Па би требало да биде избришан. Тоа е моето мислење. Грешката е уште стартно. Провокаторски е тоа. Ова беше сето провокаторски од страна на Бугарија. Јас сум Македонка и си крепа македонштво. Вистината треба на површина да излезе, како што сме учеле ние, а не сегашна извитоперена на некој начин. Вистина да прикаже што не е вистина. Сите тоа го знаеме. Бугарите не признават, неќе ништо да слушнат за нас. И сега како можам јас некој да признавам, тој што не ме признава мене, Македонец, а пред ним, пред сите. Браво за тој што направи овој чекор. А мислите ли дека воопшто требаше да се дозволи да се отвори овде клубот? Мислам дека не требаше, бидејќи фашизмот, како што гледаме, сѐ уште работи низ светот, па не ни е потребен ни во Битола, ни во Македонија. Треба одма да се фати овде. Шо го кладоа? Само ствара тензии меѓу народот. Ништо друго. Бугарите до кога ќе не малтретираат, јас да речам. Мислите дека не требаше ни да се отвори? Нич не требаше му дозвола да се отвори. Како пра тие таму? Одма другиот ден го растурват. А ние аминџи. Цел живот. Телефонски се обидовме да стапиме во контакт и со претседателот на клубот, самоосвестениот Бугарин Љупчо Георгиевски, за кого обвинителството веќе постапува по кривична пријава за ширење на расизам и ксенофобија преку компјутерски систем, но тој не одговори на нашите повици. Бугарскиот клуб „Ванчо Михајлов“ овде во Битола беше отворен на 16 април минатата година. Тогаш оваа улица беше под силно полициско обезбедување. На отворањето присуствуваше највисокиот државен бугарски врв, предводен од тогашниот премиер Кирил Петков, како и од потпретседателката Илијана Јотова. А додека само на 50-тина метри од тука, граѓаните протестираа против отворањето на овој клуб. За официјална Бугарија пак одлуката за бришење на клубот „Ванчо Михајлов“ од регистарот на Македонија била вознемирувачка, непринципиелна и тенденциозна.